Со цел да се обезбеди полесен пристап на земјоделците од населеното место Мородвис, општина Зрновци преку проект доби средства за асфалтирање на повеќе улици во општината. Денеска беше асфалтиран полскиот пат кој води до местото викано Друмо. Со цел да им обезбедиме на земјоделците од село Мородвис полесен, побрз и поефикасен пристап до нивните земјоделски површини, започнавме со реализација на изградба на полски патишта. Во овој момент се извршува асфалтирање на еден полски пат во село Мородвис, кој што води до местото викано Друмот. Овој пат е со должина од 700 метри, со широчина од 3,5 метри, меѓутоа исто така ќе биде пропратен и со ископани земјени канали, со цел да може, значи, успешно да се одводнува и да можат земјоделците, значи, по овој пат во иднина да го користат многу поефикасно и полесно. Средствата за финансиската конструкција за овој полски пат ја обезбедивме преку Бирото за регионален развој во висина од 3 милиони денари. Градоначалникот Станков додаде дека во тек е тендерската постапка за асфалтирање на улици во Зрновци, а наскоро се очекува да започнат подготовките и асфалтирањето. Што туку ни заврши тендерска документација на изградба на еден полски пат во село Зрновци. Тој пат е со должина од 1,8 километри, а средствата ги обезбедивме преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој. Овој пат ќе биде земјен пат, меѓутоа истиот ќе биде испланиран и извалиран, така да ценам дека исто така и овој пат ќе биде од голема корист на земјоделците и со тоа ќе им обезбедиме многу полесен и поефикасен пристап до нивните земјоделски површини. Со овие реализирани проекти на граѓаните од ова населено место ќе им биде овозможен полесен пристап до земјоделските површини.